палешка. Се живееше еднаш една жена која сакаше да има дете. Таа отиде кај самовилата и ѝ рече: „Многу би сакала да имам дете. Можеш ли да ми помогнеш?“ „Ох, тоа е лесно,“ ѝ рече самовилата. „Земи го овој волшебен јачмен и засади го во саксија, па види што ќе се случи.“ Жената си отиде дома и го засади јачменот. Од него веднаш израсна прекрасно цвеќе со убави пупки. Таа се вчудовиде, а тогаш пупките се отворија и од нив излезе прекрасна мала девојка. Таа беше висока едвај колку половина палец и жената ја нарече Палешка. Нејзиниот кревет беше лушпа од орев, а душекот ѝ беше ливче од цвет од темјанушка, а прекривка ливче од цвет од роза. Една ноќ, голема крастава жаба дојде преку прозорецот и ја виде Палешка како спие во лушпата од орев. „Колку убава мала женичка за мојот син,“ си рече жабата. Кога се разбуди следното утро, Палешка почна да плаче, бидејќи не знаеше каде се наоѓа и како да се врати дома. Старата крастава жаба доплива до листот со нејзиниот грд син и рече: „Ова е мојот син. Тој ќе ти биде маж.“ Потоа ја оставија Палешка сама на листот од воден лилјан, а таа седеше и плачеше. Не можеше да си замисли да живее со грдата жаба. Рибите во потокот ја сожалуваа Палешка што треба да живее со грдите жаби, па затоа го опколија и го прегризаа стебленцето на листот. Носен од водената струја, листот отплови и ја однесе Палешка во далечни земји. И беше мило што успеа да ѝ побегне на краставата жаба. Живееше покрај реката, а птиците милозвучно ѝ пееја. Помина летото и есента, та дојде долгата студена зима. Птиците што пееја милозвучно одлетаа, а дрвјата се соголија, а цвеќињата овенаа. На Палешка ѝ беше студено, затоа што алиштата ѝ беа искинати. Почна да врне снег, а таа се тресеше од студ и глад. Еден ден, додека бараше храна, Палешка дојде до куќата на полското глувче. Таа тропна на вратата. „Кутрата ти,“ ѝ рече полското глувче кога ја виде прегладнетата девојка. „Влези внатре за да ја поделиме вечерата.“ Нему му се допадна Палешка, па рече: „Можеш да останеш кај мене цела зима ако ми ја чистиш куќата.“ Палешка се израдува и се согласи. „Мојот сосед е еден богат крт,“ ѝ рече глувчето. „Ако тој ти биде маж, ќе бидеш добро обезбедена.“ Кртот навистина беше богат, но беше и многу непријатен и не сакаше сонце. Полското глувче бараше од Палешка да му пее, а кртот се влюби во нејзиниот убав глас. Тој ископа премин од куќата на полското глувче до неговата дупка и ги покани да го посетат кога ќе посакаат. Една вечер, кртот и Палешка се шетаа и наидоа на една ластовичка што умрела од студ. Кртот ѝ рече: „Мора да е многу мизерно да си птица. Тие не прават ништо освен што пеат во лето и умираат од глад во зима.“ Палешка не рече ништо. „Веројатно, ова е птицата која милозвучно ми пееше летоска,“ си помисли. Таа ноќ Палешка не можеше да заспие, па стана и исткаја простирка од сено. Простирката ја однесе кај птицата и ја покри за да ја стопли. „Збогум, убава птицо,“ рече таа. Палешка ја допре главата до градите на птицата и се изненади кога слушна дека ѝ чука срцето. Таа не беше мртва, туку само вкочанета од студ. а топлата простирка ја врати во живот. Следното утро Палешка се искрадна и отиде да ја посети птицата. Таа беше многу слаба и едва ја отвори очи за да ја погледне. „Остани во топлата постела, а јас ќе се грижам за тебе“, и рече таа. Така Палешка тајно се грижеше за птицата цела зима. Кога дојде пролет, Ластовичката се збогува со Палешка. Таа ја покани да дојде со неа, но Палешка знаеше дека тоа ќе го растажи полското глувче и затоа остана. „Тогаш збогум, мала девојко“, и рече Ластовичката и одлета кон сонцето. Набрзо полското глувче ја тргна Палешка настрана и и рече: „Кога ќе заврши летото, ќе се омажиш за кртот.“ Палешка заплака при самата помисла. Секое утро и секоја вечер таа се искраднуваше надвор за да го види синото небо. Посакуваше повторно да ја види нејзината мила Ластовичка, но таа одлета многу далеку. Дојде денот кога кртот требаше да ја земе Палешка за жена. Таа отиде да се збогува со сонцето. „Збогум, јасно сонце“, рече таа, гушкајќи еден црвен цвет. „Поздрави ја Ластовичката од мене ако ја видиш повторно.“ Одненадеж таа слушна црцор. Погледна нагоре и ја виде Ластовичката. „Доаѓа зимата“, и рече таа. „Ќе дојдеш ли со мене во топлите краишта?“ „Ќе дојдам“, рече Палешка и се качи врз грбот на птицата. Ластовичката леташе високо над шумите и планините, оставајќи го кртот и полското глувче далеку зад себе. На крајот, тие долетаа до едно сино езеро. Покрај езерото имаше дворец направен од бел мермер и опкружен со цвеќиња. Ластовичката нежно ја спушти Палешка врз еден убав цвет. „Јас живеам во гнездо под највисоката кула од дворецот, а ти ќе живееш тука“, и рече Ластовичката. На цветот стоеше исто толку мал маж како Палешка, кој носеше златна круна и имаше нежни крилја. На секој цвет стоеше по еден маж или жена, а тој беше нивниот крал. Малиот крал помисли дека тоа е најубавата девојка што некогаш ја видел. Тој ја побара за жена и за кралица на сите цвеќиња. Палешка со задоволство прифати. За венчавката таа доби еден прекрасен пар крилја кои беа прицврстени за рамињата, за да може со нив да лета од цвет на цвет, додека Ластовичката ја пее свадбената песна. „Збогум, збогум“, и рече Ластовичката кога дојде летото. Беше време да се врати назад во шумата. Таа таму имаше гнездо над прозорецот од куќата во која живееше писателот на бајки. Ластовичката зацрцора, цр-цр, и од нејзината песна се роди оваа приказна.